Општинските комисии за проценка на штетата направена од пролетните ниски температури врз овошките во Преспанскиот регион завршија со разгледување на барањата поднесени од овоштарите. Вкупно поднесени се 2650 барања, за кои е направен поединечен записник. Штетата која преспанските овоштари ја претрпеа од овогодишните рани пролетни мразеви, комисиите за проценка на штетите, кои интензивно работат во последните две-три недели, пристигнати се истовремено 2650 барања од страна на оштетените преспански земјоделци, а процесот на нивната обработка е при крај и по комплетирањето на документацијата, истата ќе биде доставена до надлежните државни институции на натамошно постапување и исплата на штетите, кое се надевам дека ќе биде извршено во законски и што побрз рок, така како што постапивме и како што инсистиравме во текот на изминатиот период. Градоначалникот Стрезовски додаде дека исплатата на субвенциите на земјоделците и овоштарите од Преспанскиот регион веќе е во тек, а се надеваат дека наскоро ќе бидат исплатени и оние на кои минатата година им замрзнаа овошките. Исплатата на субвенциите веќе започна и се надевам дека истата ќе заврши до крајот на идната недела, но истовремено очекувам дека и исплатата на штетите за минатогодишното измрзнување на овошните насади ќе се реализира за многу кус временски период. Ваквите политики кон земјоделските производители и на локално, но и на државно ниво, уште еднаш ја потврдуваат нашата грижа за земјоделството како процес, што евидентно не било пракса порано. Според проценката на деветте општински комисии, штетата врз земјоделските насади се движи од 80 до 100 проценти.